Вонредниот увоз на струја што го направи Елен зимоска, вонредно може да ја поскапи струјата. Одлуката ќе се знае на крајот на овој месец. Можно е вонредно поскапување на струјата летово. Интервентниот увоз во февруари за покривање на енергетската криза најверојатно ќе ги зголеми сметките. Енергетските компании ЕЛЕМ и ЕВН велат дека имале зголемени трошоци од работењето изминатата зима. Регулаторната комисија за енергетика потврди дека компаниите имаат нови барања што ќе ги разгледува до крајот на месецов. Тогаш ќе падне одлуката дали и за колку ќе поскапи струјата. Ќе има простор да ги гледаме дополнително на средина на годината, значи на крајот на овој месец. Согласно правилникот за регулирање на цените, било која од компаниите кои што се регулирани, доколку имаат зголемени трошоци, ОПЕКС повеќе од 5%, имаат право да достават барања кои што дополнително се разгледува и ќе треба да нормално регулаторната комисија да ги провери сите останати трошоци, дали се во рамките на правилникот, дали излегуваат од него и тогаш ќе има. Сега за сега нема ништо. Вонредниот увоз на електрична енергија што сега може и вонредно да ја поскапи струјата, ЕЛЕМ го направи бидејќи владата одлучи да не ја вклучува термоцентралата Неготино, па кусокот на струја наместо од домашно производство се надомести од увоз. Корекција на струјата инаку се прави еднаш годишно на крајот на годината. Последното поскапување од 7% беше на 1 јануари годинава.